Главните придобивки од заедничкото работење на жените од невладиниот сектор и политичките партии отварање и решавање на нови прашања поврзани со родовиот аспект, посилна позиција на жените во општеството, поголема толеранција и кохезија. Најзначените резултати досега се подобрување на законите за родовите квоти, законот за подобрување во делот на женското здравје, заштита на децата и секако законот за еднаквите можности, донесен 2006 и 2012 година. Изминатите години беа посветени на имплементација на овој закон и воспостување на механизми на национално и на локално ниво со цел на унапредување на еднаквите можности. Во контекст на економското јакнење на жената, направени се измени во законот за работни односи, каде што се регулира еднаквиот пристап на жената, односно на пазарот на трудот. Во нашата програма, во програмата на ВМРО-ДПМН и коалицијата, е инкорпорирање на родовата перспектива во буџетските политики на национално и локално ниво, каде што ќе се извојат парични средства во буџет од 1.100.000 денари. Развивање на еден специфичен модул на джендер мејнстриминг за државните службеници, превенција во областта на трговија со луѓе и Законот за борба против семејно насилство. За ова веќе почнавме да работиме во минатиот состав преку јавни работилници и дебати и во наредниот период е донесувањето на ваквиот закон. Тоа ја користам приликата да го честитам големиот христијански празник Великден до сите граѓани на општина Битола. Прво да ги поздравам граѓаните на општина Битола и да им ги честитам великденските празници. И оваа средба ја одбележуваме со едно дружење со нашиот коалиционен партнер ВМРО-ДПМНЕ и со заедничко дружење сакаме да потенцираме дека улогата на жената во политиката зема место што на вистина е од голема важност.